Тоа што би прво направила би било раскинување на бугарскиот договор. Тој е наједноставен, формално правно, нема тука драматични ситуации, дури не задира ни во францускиот предлог. Што е следната задача на општеството, не само на претседателот, туку јас се надевам дека и останатиот дел од политичката структура ќе се свести дека ова оди во бесмисла. При тоа Европската унија се менува во толку лоша насока, толку сама себе си пукаше во нога со украинската политика, со милитаризацијата, со социјалните протести што ги има внатре, што веќе тоа не е онаа унија што ни ја ветуваа. Така што мислам дека ние мораме да се свртиме кон сопствените национални интереси и да го издигнеме и оној наш национален дигнитет, достоинство, впрочем слоганот на кампањата со која одиме, да си го вратиме достоинството на народот. Значи, нас не згазија и веќе почнуваме да не си веруваме себе си, дека било што можеме да смениме.